Еве, доколку сте со нас редовно, знам дека ве има такви кои што сте секој ден со нас, знаете дека во Петоците често пати отвараме теми за здравје, за здрав животен стил, за сето она кое може би сме го знаеле, ама помалку сме го подзаборавиле, и на радост на сите нас, денеска нашата гостинка која што ни допатува од Хрватска ќе ни открие за многу важни придобивки од ајурведскиот начин на исхрана, придобивки од јога практиките, од медитацијата, од правилното дишење и од се она што може да биде голем плюс во нашиот живот. Добре дојде за Сандра Беговиќ. Драго ми е за прв пат во Алфа телевизија, и добре дојде за Магдалена Маца Манева, долгогодишен јога инструктор, позната од Art of Living, уметност на живење. Инаку за Сандра слушнав толку малку, а толку многу сепак. Таа е долгогодишен практикант и влюбеник во јогата, сертифициран јога инструктор, ајурведски лекар, лицензиран ајурведски клинички терапевт и уште многу други нешта, титули кои што немаме ние време да ги набројуваме, бидејќи важни ни се причините зошто е Сандра во Македонија овој период. Утре ни се случува еден убав и голем настан, но еве ајурведата релативно непознат термин за некои од гледачите, да им ја разјасниме врз кои принципи се базира ајурведата, додека Маца ќе ни помогнува во преводот. Фала. Благодарам. Молам, повелете. Фала на позиву, прие свега. Благодарам на повикот. Јако е лепо код вас. Многу е убаво кај вас. Македонија е прекрасна. Македонија е прекрасна. Луѓе се још лепши. Луѓето се убави. И осеќам се стварно ко дома. Се чувствува како дома. Драго ми е. Ајурведа и јога су заправо ко две сестре, нераздвојне. Ајурведата и јогата се фактички како две сестри неразделни. Прво е била јога. Јогата прво постоела? Зато јер ранije смо били пуно снажни, тела су нам била пуно јача. Зашто во минатите времиња телата ни биле многу, физичкото тело ни било многу јако. А с обзиром да е јога заправо ко знаност, технологија о уму, а јогата е фактички знаење за технологијата на умот како функционира. То нам е у тоа време било доволно. Меѓутим, во тоа време било доволно, но како смо се почели разболевати, онда смо добили и ајурведу. Но како почнуваат луѓето да се разболуваат, ајурведата стапува во сила? И ајурведа, наравно, исто ради и на уму, али се базира на овај телесни, овај нама најгрубли дио нашeg постојања. Ајурведата работи на умот, но највеќе се базира на физичкото постоење. Така. Одлично. Кои се најстарите древни ајурведски правила? Кои су најдревна стара ајурведска? Значи, с обзиром да е ајурведа знаност о животу. Знаење за животот е, воопшто. Да, многи мисле да е ајурведа индиска медицина. Многу сметаат дека тоа е некоја индиска медицина. Меѓутим, тоа не е. Тоа е еден мали дио. Тоа е мал дел? Е и медицина, али наравно, примарно, она е знаност о животу. Да. Има мал дел што опфаќа медицина, но се е за животот, начин на живење. Ајурведа највише ради заправо на да нас учи како живети, да можемо постичи свој пуни потенцијал. Не учи како да живееме за да го достигнеме нашиот целосен потенцијал, нашата правата слика за нас. Да, јер заправо свако од нас е дошао овде на земљу, у овој живот, со неком сврхом, нешто морамо направити. Секој е дојден со цел дека секој нешто да направи, да, точно. Колку да не ќе да го за џабе поминувањето ни за овој живот, така, да. Управо тоа. Да оставимо трак. Значи да нам не проđе живот само тако да смо живели и да смо транзит сме поминале, а ништо не сме оставили. Управо тоа, така е. Значи да будемо корисни за себе, али и за друштво. Корисни за себе и за друштвото воопшто. А можемо biti korisni sebi i drugima samo onda kad se mi sami osjećamo dobro. Така е. А можеме да бидеме корисни за себе и другите кога самите се чувствуваме добро. Така е. Утре ни се случува еден настан каде што буквално многу од оние кои што веќе се вклучили и оние кои што дополнително денеска би се вклучиле на оваа работилница, обука,
како и да се нарече, е всушност начин како да навикнеме да приготвуваме ајурведски јадења за да си обезбедиме еден здрав и квалитетен животен стил на оние стари, древни ајурведски принципи. Каде и како можеме, можеби на ова прашање повикана ќе ни биде Маца да ни каже како можат да се вклучат оние кои што се уште не се вклучиле на утрешниот настан? Оние кои се заинтересирани можат слободно преку вас да го добијат контактот, еве личен од мене, за да Ајурведа, значи Ајурведа Македонија имате на социјалните мрежи, Facebook, на Instagram, уметност на живење, со кириличен форт или Art of Living, исто така има на броеви. Facebook и на Instagram има броеви, еве можеби во овие слайдови ќе погледнете некоја информација, доколку не успеете, јас ви стојам на располагање, така да веднаш ќе ве поврземе и на утрешниот курс практично ќе добиете едни важни насоки за тоа како да ги искористите намирниците од наше поднебје, Сандра, за да не биде тука комплицирано да речеме па тоа не е наше поднебје, па тоа се коси со природата во нас и така натаму. Значи согласно со се она што имаме ние на наше поднебје да обезбедиме еден здрав и квалитетен оброк кој што навистина ќе ги покрие сите потреби кои ги бара нашиот организам. Кој оброк е најважен и има ли некои ајурведски правила во начинот на исхрана кои треба да се почитуваат? Кој оброк е најважниот е заправо јако индивидуално. Кој оброк е најважен, тоа е многу индивидуално. Значи, тоа онда опет овиси о конституцији особе и кој е тренутни дисбаланс код те одреđene особе. Значи, зависи каква конституција и кој е дисбаланс, могу да додам, заради тоа што постојат енергии во нас, кои најверојатно ќе ги каже, кои треба да бидат избалансирани. Апсолутно. Да, увек се ради о том балансу, али заправо не треба тежити да смо ми сад ми само цело време балансирамо. Нема равне црте, значи увек имамо ту неку амплитуду. Равна црта е само кад смо кад смо готови. Онда е равна црта. Значи не треба тежити тој равној црти, него само бити свјестан да можемо балансират, така е, и да само не идемо у оне неке екстреме, шиљак горе, шиљак доле. Значи еуфорија, депресија. Целото наше живење да бидеме горе-долу, да балансираме и фактички не треба да бидеме во равна линија, да живееме во равна линија, зашто тоа значи не живееме веќе, повеќе. И да избегнуваме екстреми. И целта на овој начин на живење е тие што велам ја таласи да бидат што помали, да можеш брзо да се вратиш. Силни пикови кои што ќе ни исфрлаат од колосот. А такви пикови имаме. Имаме стресот, за жал, не можеме да се заштитиме. Храна е таа, с обзиром да једемо сваки дан, и ми ту на овом подручју пуно једемо. Стварно, баш јако пуно једемо дневно, едноставно тако е код нас. И онда храна, с обзиром да има јако велики утјецај, па још пуно једемо, морамо заправо знати што јести, у којим комбинацијама, али наравно да се прилагодимо поднеблju и опет тој некаквој дневној рутини коју свако опет има за себе. Така? Ние доста јадеме во ова поднебје, се мисли на балконов цел, со тоа што треба да знаеме само кога и како го јадеме тоа за да биде во наша корист. Значи не да се преадуваме, јел така? Така, да не једемо превише, да једемо квалитетно, не прекасно. Комбинације хране исто су важне. Значи постои јако едноставан попис најгорих могуćih комбинација. Значи само ако то едно поштуеш, веќе си направио јако велику разлику. Постои попис на баш оно школски на листа на комбинации кои се многу штетни во смисол да ти ја паднат енергијата. Зборуваме сега за енергија, како да бидеме со полн капацитет на енергија. Тоа е. Вие 20 години практикувавте јогата пред да навлезете во ајурведата и ги почувствувавте и лично на себе придобивките. Имате огромно искуство на работа со деца, млади па и возрастни луѓе. Знаете какво исцелително дејство има јогата, посебно за деца со анксиозност, деца со АДХД и така натаму. И има голем успех во третирање на ваквите состојби кои што за жал се доживотни, така, нели?
Колку во Хрватска, во вашиот центар Гита Зен, колку вакви успешни приказни се реализирале? Предпоставувам дека сте особено горда кога знаете колку сте им помош и поддршка на многу семејства. Pa u brojkama, s obzirom da ja radim sama, to je mali centar, to su sad već sigurno oko 150 obitelji, bi ja rekla, da je u tih nekakvih, ajmo reći u grubo 5 godina sigurno, ali je malo više, ali da bude okrugla brojka. Ta работи сама и обслужува работи со 150 семејства. U tih 5 godina. Во последниве 5 години. Da. Znači to primarno znači ljudi s kojima ja radim su obitelji koji imaju djecu sa teškoćama u razvoju. Znači ne radim samo sa djetetom, nego sa cijelom obitelji. Браво. Таа работи највеќе со родители и деца кои имаат потешкоти во развој. Работи заедно, не само на детето и на родителите, семено, затоа што... Групно, така. Da. Jer ako roditelj nije dobro, a roditelj koji ima djece sa nekakvim teškoćama u razvoju, znači sa odstupanjima u razvoju, zapravo je konstantno u tom povišenom stanju stresa. Znači, napravili su istraživanja koje su pokazala da roditelj djeteta s teškoćama u razvoju ima hormone kao vojnik u ratnoj zoni pod napadom. Da. Ако мора да, значи родителот кој има дете, да, кој има дете, треба да работи заради тоа што хормоните му се толку во ребаланс да исто е како кога војник во екстремни ситуации, да, во време борба, под стрес. Континуирано под стрес и ако тоа не се среди, детето тоа го чувствува. Детето не може да биде добро, така. Значи мора прво родителот да биде добро за да може и детето да почувствува подобрување. Вие сте овде поради многу активности кои што ве поврзуваат со уметност на живење, наша матица овде на сите луѓе кои што сме ги препознале придобивките од јогата, вклучително и јас, често пати тоа го повторувам, не сакам да го наметнувам како нешто кое луѓето навистина треба да го пробаат, бидејќи сите ние имаме некоја непознаница околу одредени состојби, па и јогата дека е нешто многу пасивно, дека е нешто многу досадно, но за жал кога ќе навлеземе во приказната сваќаме дека ние поинаку функционираме, поинаку спиеме, поинаку се смееме и се што ни се случува е поинаку и на многу едно поубаво, повисоко ниво. Што ново да очекуваме на соработка Хрватска-Македонија? Дали нешто ново да очекуваме, бидејќи знам дека после утрешниот настан веројатно ќе се вратите назад, така за Хрватска? Да, јас сад идем у Хрватску, у понеделјак путуем натраг. Во понеделник се враќам во Хрватска. Ali naravno da se vraćam u Makedoniju. Ке се вратам во Македонија. Tu mi je sad obitelj. Прекрасен Семејство избор. сме. Бог ви дал супер семејство во Македонија, морам да се сложам. A i moj deda je rođen u Makedoniji, tako da. Незиниот дедо е роден во Македонија. Баш незиниот татко кога бевме на посета во Загреб во нивниот дом, кажа дека потеклото му е од Македонија, од неговиот дедо, од Кумановскиот дел. И викам, супер. Tako da neko sjeme je od ranije u Makedoniji. Семето од порано си влече, да. Da, ima. A evo ja se samo nadam da će ljudi vidjeti da ovo, kako da kažem, ako možemo jesti internacionalnu hranu. Znači, nije nam problem jest kinesku kuhinju, nije nam problem jest talijansku kuhinju, meksičku kuhinju, tako je. Znači, vrlo rado jedemo strane kuhinje, ili barem probamo. Ne mora nam se svidjeti, ali barem probamo, pa onda donesemo odluku na temelju kad probamo. Кога веќе јадеме сите интернационални кујни. И сакаме да бидеме и да бидеме да не има. Да не ги набројувам повторно. Сите останати. Ако не да ги јадеме, да ги пробаме, тогаш... Tako je. Tako je isto i sad sa jogom i ajurvedom. Znači, ajmo biti otvoreni. Дај да бидеме отворени. Pa da probamo, da vidimo i onda na temelju toga možeš donijeti odluku da li to je za mene ili za nije. Mada s obzirom da je to znanost o životu, o nama ljudima, o našem umu, a to nam je svima zajedničko, mislim da se svako može u ovome naći. Barem jedan dio možeš za sebe naći. Треба да се впуштиме само како во сите овие искуства, во јогата и ајурведската храна и да видиме какви се нашите придобивки. Да.
Така да бидејќи ако не пробаме никогаш нема да знаеме. Некаде имам прочитано, бидејќи често пати кога имам прилика да разговараме со Маца и со Горан и со останатите од уметност на живење, сакам да заследам некои добри практики, некои добри правила да вметнам во мојот начин на исхрана, иако за жал не сум доследна во тоа, но се трудам да го држам патот. Некаде имам прочитано дека пиењето на топла вода е од големо значење. Што всушност, каква придобивка ни носи неколку чаши топла вода во денот да испиеме? Да, топла вода, заправо таа топлина, што го да уносиме у наше тиело, мора бити барем приближно наше телесној температури. Се што внесуваме во нашето тело треба да биде во приближна температура на нашата телесна. Да, jer ако пред нешто прехладно унесеме у наше тиело, тоа е онда шок за наше тиело. Кога нешто премногу ладно, а обичај имаме, тоа е шок за организмот. А кад сме у станju тог шока, а кога сме во состојба на тој шок, наше жиле, значи наш циркулаторни сустав одреагира. Нашата циркулација со стезање, значи со стегање. И онда автоматски циркулација слаба и онда транспорт тих нутриената, микронутриената е ослаблен. Да. Значи циркулацијата од тоа стегање ослабува и протокот на нутриентите ослабува. Така да немаме храна. Да. Можеме ли ние благодарение на овој ајурведски начин на исхрана кој што утре ќе можат гледачите да се обучат, да се едуцираат, можеме ли да изгубиме и више килограми доколку ги имаме, а не верувам дека има такви кои немале во животот барем еднаш проблем со тежината. Да. Јако е занимљиво да заправо само sa тим едним, значи рецимо топла вода или само вода сад која во вани стои, само да не е у фрижидеру. Многу е интересно што само со вода која што стои надвор, не мора да е во фрижидер, собна температура. Ономе коме треба изгубит килограме ќе изгубит, а ономе кој треба добит килограме ќе их добит. Но оној кој треба да ги изгуби килограмите ќе ги изгуби, но оној што треба да ги добие, ќе ги добие. Jer je tijelo jako inteligentno i tijelo samo zna da li treba izbaciti neki višak van iz tijela ili treba zadržati malo dulje nešto u sebi da čim bolje to onda iskoristi i onda opet višak izbaci van. Да, телото е многу интелигентно и оно точно знае што треба да исфрли, али и што треба да прими за да си остане во баланс. Прекрасно. Јас би зборувала уште многу долго на оваа тема, а знам дека е тема која секогаш бара да се подсетиме и секогаш бара некоја информација, плюс бидејќи човек учи додека е жив, а секогаш има нешта кои може би и прв пат денеска ќе ги чуеме. Сандра, многу ви благодарам за ова утринско гостување. Ми беше чест и задоволство да отвориме тема и да ги подсетиме нашите гледачи дека здравјето влегува преку уста и дека храната вистински може да биде лек и треба да биде лек, така нели Маца? Извор на енергија и лек. Да. Највеќи лек. Така. Посакувам многу среќа и успех на утрешниот настан. Сите вие кои што сте заинтересирани, а досега не сте чуле дека вакво нешто можете да си дозволите токму утре на 19 август во Скопје. Побарајте Ајурведа Македонија или уметност на живење. Веднаш ќе добиете и контакт телефони, информации, детали околу местото, настанот и се она што ќе можете утре како придобивка да си го вметнете и понатаму и да негувате еден здрав животен стил и се разбира за се што можам јас лично да ви бидам од корист, тука сум, ќе ве пренасочам токму на местото на настанот. Уште еднаш благодарност, поздрав до останатите членови. Благодарам. Така.